Не е точно, тоа историјата на Македонија особено го покажува, дека работникот не може без капиталот. Особено за ова е сведок историјата на Социјалистичка Република Македонија. Нашиот работник не само што ги избрка окупаторите, туку и без капиталот ја изгради оваа држава. А капиталот, буржуазијата во тоа време соработуваше со окупатори. Но, да. Значи, македонската буржуазија потроши толку многу Македонци и уште повеќе избрка од држава, за сега само за да си го зачува сопствениот луксуз, увезува друг народ. И тоа им го овозможи токму владата на ВМРО-ДПМНЕ, која што оваа година дозволи да влезат 10.000 работници странци. Што значи дека притисокот за зголемување на платите сака да го намали со тоа што го увезе работници од странство. Ме разбирате? Не сака да ги платат своите работници, кои што минималната плата, дури и две минимални плати не ја исполнуваат. Да. Кошничката, синдикалната кошничка не ја исполнуваат две минимални плати. Значи, двајца во семејството, ако работат и примаат минимална плата, не можат основните потреби за едно четиричлено семејство, за достоинствен живот, да ги задоволат. Тоа е поразително.